Можеме. Тадам! Колешке, добре дојдовте на првиот лајв на TikTok на Солза и Смеа. Еден аплауз од мене за вас. Од мене да имаме уба комуникација, сека ни е прв пат. Сте не гледале на различни сцени во облик на театар, концерти, сте не гледале на Facebook, на YouTube, на Instagram. Еве сега и конечно на TikTok. Пред некое време го започнавме нашиот нов канал на TikTok, Солза и Смеа Официјал. Еве сега и прво видео во живо. Солза и Смеа, терапија без апчиња. Еве уште еден аплауз од мене за вас, верна публико, ајде. Малце подкрепа ми треба, ова ми е прв пат, јас сум глумец, не сум, како се вика, водител. Види, јас дури имам и, еве моето сценарио. Сакам да кажам дека Солзи Смеа терапија, нашата терапија не се состои од апчиња, инекси, инфузии, антидепресиви. Нашата терапија нема нуспојави. Можете да ја конзумирате со бурек, со пиво, со вино, со виски, со боза. И нема да ве протера. И боза да пиете нема да ве протера. Очу ова терапија е многу јака, ме разбираш? Нема да ве протера. Можете со посно, со мрсно, со прасе, со брокула. Многу ова терапија оди многу добро со брокула. Јадиш брокулче и си гледаш Солза и Смеа терапија без апчиња на TikTok. Луѓе, треба да се смееме. Нашето мото е: „Смејте се, животот продолжува со смеење.“ Животот се продолжува со смеење. А сакам да кажам, да опоменам некои личности, и тоа ќе го прочитам затоа што е даено, доктор ми е даено ова. Нуспојава се појавува кај намќор луѓе, хејтери, самобендисани, луѓе што мислат дека за се ги бива, нив ќе му се појават брунчина на газоите. Затоа, луѓе, малце да си уживаме во овие тешки времиња, ќе не има поредовно, овие појавувања во живо ќе бидат редовни. Сакам да кажам дека се наоѓаме во пица ресторанот Корзо во Битола, кој се наоѓа на Широк сокак. Да, може една камера, да мане таму еден швенк. Тука може да си поминете убави мигови, уба храна. Сега има предновогодишни забави. Сакам и новогодишни забави. Сакам да ги поздравам моите другари од Носталгија бенд, Кабелот и Николче, и Носталгија бенд и Јасмина и Менде. Значи, ќе си уживаме тука. Поздрави, честитки на наши слушатели. Добро, значи нема да филозофираме многу. Нашиот концепт на ова појавување во живо на Солзи и Смеа терапија без апчиња ќе биде скечови, анегдоти. Вие можете да ни пишете во коментари некој виц кој ви е многу така интересен, ќе го пишете, па јас ќе го прочитам. Или во наредниот лајв ќе го кажам. Значи, концепцијата отприлика ни е таа. Дали сме јасни? Да. Дали е до сега јасно? Да. Е, вака сега. Денес ми е роден ден. Денес ми е роден ден. Тој што ќе, не ме бунете, режија. Денес ми е роден. Тој што ќе погоди колку години прам, ќе добие од мене 10 кила више од мојата тежина. А јас на крајот од видеото ќе кажам колку години прави вашиот Саше Димитровски, такозвани, попознат кај луѓето Џевдет. Поздрав и до цела Македонија, диаспората, Австралија, Америка, Канада, Германија, Европа, сите кај што Солзи Смеа стигнува преку сигналите на своите гласила. До сега сме имале голема поддршка. Се надевам дека и на TikTok ќе продолжите да не поддржувате како што не поддржувавте до сега. Тоа е.